Е, да ти кажам само нешто. Додека Брајан чита прес во позадина, на Социјалдемократскиот сојуз полни им е устата за тоа дека владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ не ги исполнувала реформите од реформската агенда. Еврокомесарката Марта Кос тука во Македонија на пресконференција со претседателот Мицкоски јасно кажа дека владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ исполнила 9 од 10 реформски закони во рокот кој што беше до 30 јуни. Само еден закон од реформската агенда не е донесен, а тоа е изборниот законик, кој токму Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ заеднички здружено го блокираа само за да не дозволат да имаме уште еден реформски успех. Но тука сакам да ти споделам уште една информација која што сигурен сум дека не ја знаеш. Дали знаеш колку Социјалдемократскиот сојуз има поддржано закони од реформската агенда во собрание? Еве, Бране ќе ти каже. Јас ќе ти кажам. Нула закони. Нула закони е ефектот на СДСМ во поддршка на реформските закони во собранието. И не само што го блокираа изборниот законик, нешто за што ти алармираше, Тино, овие денови, со таа блокада ние губиме 4,2 милиони евра пари кои што можеме да ги искористиме за граѓаните. Истовремено, тие ги блокираа и другите закони, едни со негласање, затоа што изнајдоа начин како да не ги поддржат, а други со одолговлекување, за да не се постигне рокот предвиден во реформската агенда. Сума сумарум, ефектот на СДСМ во реформската агенда е нула. Така е, Бране, и тоа не го говориме ние како ВМРО-ДПМНЕ, туку тоа го говори извештајот на Европската комисија. Но ние продолжуваме со реформите и продолжуваме со уште многу работа во интерес на граѓаните.